прво нешто што знае одбраната е дека пресудата на Основниот суд Скопје-1 Скопје по однос на Ѓоко Поповски во предметот 300, познат во јавноста, е укината, меѓутоа се и уште не смеа добиле писмено изработената пресуда од апелациониот суд и не можеме да коментираме за тоа што беше прифатено како жалбен навод од страна на одбраната што беше даден. Тој побара издржување значи на неправосилните пресуди, меѓутоа по одржување на јавната седница во апелација по однос на поднесените жалби од страна на одбраната, добивме решение од апелациониот суд со кој што му се продолжи мерката притвор по овој предмет и сега се наоѓа во затворот Скопје.